Почитувани пријатели, добар ден. Ве поздравувам од името на општина Карпош. Денеска, според католичкиот календар е Свети Валентајн, значи денот на влюбените. Меѓутоа, ние во општина Карпош сакаме на еден друг начин да ја покажеме својата љубов кон сите наши сограѓани кои што, да речеме, се нашле во зона на социјален ризик. Јас се надевам дека тој ризик ќе трае краток временски период и дека само одреден временски период ќе биде потребна помош од нас како општина или од државата и дека тој период многу побрзо ќе го поминете. Денеска сакавме со вас да се сретнеме на една мала овде закуска, на еден доручок, малце доручек да поразговараме за вашите проблеми, што можеме и понатака ние со вас да соработуваме, да ви помогнеме и ние вас и вие нам како општина и едноставно да си покажеме взаемна почит на денешниот ден. Благодарам. Денеска сме ве викнале само да ви кажеме дека не ве забораваме. Не само вие кои ќе доаѓате кај нас, туку и ние сакаме да знаете дека стоиме зад вас. Сама сам потпуно, нема никој да ми помогне, сега по операција си правиш окото, ставиш ми го изгоре окото, сега со едно око. Со едно око. И тоа педе има, треба операција, па ме страв. Ако треба нешто да се плаќа, пак ќе помагаме ние. Мене ми е за коленото да го оперисам, не може да одам. Е, па еве со нашава службеничка овде Горде, се што треба ќе помагаме. Ја колено да го оперисам у болница, ако сакате да ми помогнете. Ќе помогнеме, ќе помогнеме. Многу ви фала. Кај живеете вие? У Козле. А, у Козле. У Козле живеем. Како? Во тие куќички долу што А, така, добро. Многу ви фала, благодарам. Само едино вие што помогнавте. Ја не знам, многу сум ви благодарна. Фала. Помагаме ние и на други и ни е драго што еве и вие го почитувате тоа и ние ќе го почитуваме. Ова само ни дава поголема поттик да размислуваме да направиме една служба вака кои што постари лица кои што се сами дома да ги посетуваат, да помагаат. Вие кои ќе го оперирате коленото нема да може да станете. Не може. А сама комшии ќе имате ли да ви помагаат? Нема. Немате, а? Има комшии, ама млади идат на работа, знаеш, и нема никој. Ја онака добро живеам, сите комшии ми се добри. Ја тука 40, 50 години сам. Али со никому не сум се скарала, не сум се онудила. Добри се они, сите. Излезем добар ден, порано летно време излеземе у дворот, па си разговараме, кафе, едно, друго. А сега зимно време затворено, ја заклучам се и внатре сама сам потпуно, не можам да, Добро. да служам. Ние ќе формираме и служба која што ќе посетува вака постари лица кога сте болни, кога имате проблеми, не може да станувате, да ви помагаат помалце лекови да ви купат, да ви донесат и така. Дечиња имате ли? Немам никого, потпуно сама сам. Потпуно. Ја имате општина Карпош, да знаете. Фала ви многу, вака ви благодарам. И јас ви благодарам. Господ здравје да ви даде. И вас да ви даде Господ здравје. Добро, фала. Фала ви многу.